Почитувам гледачи, здравството е еден од клучните сегменти во животот на секој човеково битие и во функционирањето на секој едно обшество. Токму во ова денешно издание на емисијата Разговор со повод, тема е здравството, а најмеродавен, најкомпетентен да зборува за здравството во Република Македонија е министерот за здравство, господинот Венко Филипче, кој е гостин денеска во Прилеп во нашата емисија. Го замолишме да одвои дел од времето при посетата на градската болница, па ќе разговараме за сите актуелни теми и реформите што ги спроведува во Министерството за здравство. На самиот почеток, господин министер, благодарам што ја прифативте поканата. И во првото прашање, како здравствен систем, како состојба во здравството затекнавте кога ја презедовте функцијата конкретно минатата година? Благодарам на поканата. Тоа прво што падна во очи беа огромните долгови. Секоја јавна здравствена установа должи како према надворешните добавувачи, така и према другите јавно здравствени установи. И веднаш почнеме со работа која што точно ќе утврдиме која здравствена институција на која колку должи. Дали можеме некои тие долгови да пребиеме и што со тие долгови кои што се према надворешните добавувачи, кои што сериозно го оптеретуваат буџетот. Тоа сето значеше дека има многу пари или нема воопшто пари за развој. Кога сте оптеретени со долгови, долговите мора да се исчистат. Посебно долговите кон комуналните предпријатија. Тоа бе огромно и затекнавме многу јавно здравствени институции со блокирани сметки. Сето тоа бараше дополнителна инекција од финансиски средства од Фондот за здравствено осигурување. Го направивме тоа каде што тоа беше најкритично, но тоа е реалната слика на нашето здравство. Затоа, како влада, како Министерство за здравство, сме решени да вложуваме во јавно здравствениот систем. Заради тоа што знаеме дека само со вложување во кадарот, во инфраструктурата, таму кај што потребно, и во опремата, ние можеме значајно да го подигнеме квалитетот на здравствените услуги кај нас во земјата, да го вратиме дигнитетот на здравствените работници и секако да го подобриме пристапот кон здравствените услуги на сите наши осигуреници. Државата обврска е на некој начин на Министерството да инвестира во подобрување на здравствениот систем, значи подобрување на условите, реновирање, изградба на нови болници, меѓутоа внатре работат луѓе. Еден од клучните проблеми со кои што се соочува македонскиот здравствен систем е недостигот на здравствен кадар. И самите неодамно во едно ваше обраќање во јавноста излеговте со изјава дека во последниве години Македонија напуштиле околу 2000 лекари. Еден од клучните проблеми е како да се задржат посебно младите македонски лекари да не заминуваат во странство. Каква е стратегијата на тој план на Министерството? Преземаме неколку мерки. Свесни сме и сведоци бевме дека огромен број на млади лекари, медицински сестри ја напуштија земјата. Не беше тоа неочекувано. У ситуација во која што дигнитетот е многу нарашен, платите се минимални. Не можат тие млади луѓе да ги решат ниту екзистенцијалните проблеми. Очекувано беше да заминат од земјата. Затоа прво што направивме беше дополнителна сума на пари да се инвестира токму во зголемување на платите на медицинскиот персонал. И затоа за време на минатогодишната проекција на буџетот на здравствено за оваа година се обезбеди прво дополнителна сума на средства за надоместок за работа на приватните специализанти. Нешто што никогаш не беше направено. Тие досега, за разлика од било која земја од нашето соседство, од Европа и од светот, работеа без пари. И тие ги добија тие плати од почетокот на оваа година. Понатаму се обезбеди дополнителна сума на пари за зголемување на сумата која што докторите ја взимаат за дежурствата, сестрите за ноќниот труд. Сето тоа во некои институции значено ја зголеми крајната сума на пари кои што докторите и на останатиот персонал ја взимаат како плата на крајот на месецот. Дополнителна сума на пари беше резервирана и сега од септември овој месец ќе се користи за зголемување на основата, основа на која што се пресметува платата на сите вработени во јавно здравствениот сектор за 5%. Може да спекулираме дали е тоа многу или малку. Некој е задоволен, некој е незадоволен. Како коментира фелата, колегите, ваши лекари, дали сте задоволни со ова или очекуваат и бараат уште повеќе? Секогаш ќе бараат повеќе и јас би рекол дека и така треба да биде, затоа што е тоа заслужено. Но ние работиме врз основа на перформансите економски на нашата држава. И верувате дека ова е блиску максимумот. Ниту една влада до сега
не инвестирала волку во примањето на докторите и сите други вработени во јавно-здравствениот сектор во изминатите 27 години. Нема да застанеме овде, ова е само почеток. Сега правиме проценка на тоа колкава сума на пари ќе инвестираме следната година за да го достигнеме ветеното, а тоа е 100.000 денари плата за специјалист. Доколку успееме, тоа ќе го направиме веднаш. Доколку не на два пати, утекна следната година. Никој нема да биде оставен по страна. Ниту медицинските сестри, ниту останатиот персонал кој што работи во јавно-здравствените установи. Потребни се уште дополнителна сума на средства заради тоа што сакаме да направиме уште некои реформски чекори, да се прошири мрежата на овие установите кои што работат со фондот понатаму, не сакаме да ги оставиме по страна ниту приватните примарни доктори, ниту стоматолозите. Затоа активно разговараме со нив, гледаме кои се нивните барања и врз основа на тоа, врз основа на проценка на што економски може да поднесе државата во овој момент, ќе го направиме планот за следната година. Минатата недела го подпишавте и колективниот договор со синдикатот. Дали синдикатот е задоволен или има во оние неформални разговори, имаше и други негови барања? Секогаш има барања и тоа што е добро што сме секогаш отворени за разговори и за соработка, заради тоа што тоа се луѓето кои што најдобро ги знаат. Проблемите, потребите. А има експерти во синдикатот кои што многу добро ги знаат и можните решенија. И затоа соработуваме, имаме одлична соработка со синдикатот на здравствени работници. Затекнавте многу проблеми во начинот на пресметување на платата. Многу јавно здравствени установи различно ги пресметуваа коефициентите и така натаму и тоа резултираше со различни финални суми на примање во текот на месецот. Работевме на унифицирање на начинот на пресметување на коефициентите и тоа го имплементиравме во јавно здравствените установи. Продолжуваме отворени за соработка, заеднички со синдикатот, со сите други заинтересирани здруженија на лекари, лекарската комора, македонското лекарско друштво, заеднички да го изнајдеме најдоброто решение кој што ги даде најдобар резултат, кој што нашите вработени доктори, медицински сестри, останатите вработени во јавно здравствениот сектор ќе бидат задоволни и ќе останат во земја. Значи, покрај подпишаниот колективен договор со изголемените плати и надоместоци за над 19.000 вработени во јавниот здравствен сектор, имате и разговори со приватните стоматолози и матичните лекари. Дали до каде е тука реформата, што може да очекувате? Има неколку барања. Некои се барања за се темелат на потребата со зголеми капитационниот бот, заради што разговаравме и со стоматолошката комора и со здружењето на овој стоматолози по одредени дејности и тоа е во склоп на пресметката која што ја правиме за потребни финансиски средства за следната година. Активно разговараме и со здружењето на матични лекари. Постојат формирани работни групи од страна на тоа здружение заедно со лекарската комора на Македонија со кој што детално ќе разговараме не само за овие потреби за зголемување на вредноста на бодот, туку и за некои сериозни работи кои што го компрометираат секојдневното работење, а се должат како резултат на сериозен дефицит на медицински кадар и немањето голем интерес на младите лекари да работат во примарното здравство, каде ќе се водат пациентите, дали ќе бидат на лекар, дали ќе бидат на име на некоја ординација. Во рамки на законот сме прилично близко до изнаоѓање на ова решение. И тоа што во моментот исто така активно разговараме, тоа како да се прошири мрежата на здравствените институции кои што работат со фондот. Го проценуваме во моментот врз основа на барањето, но и разговорот со нивните здруженија, точниот број, за да знаеме колку можеме да примеме нови ординации, за да работат во мрежата со фондот за здравствено осигурување, нормално да видиме колку ни е чергата. Да, дали до година може да се очекува дека таа мрежа ќе биде дефинирана? Може со сигурност да се очекува дека ќе биде проширена, но за која дејност и колку процентуално, наистина сега не би можел да кажам, сигурно во следниот период ние ќе ги завршиме тие проценки.
Попрвиот дел на интервјуто реализирано во новиот одел на гинеколошкото одделение во Приорската болница, во продолжение на разговорот со министерот Венко Филипче. Прашањето најавивте дека прв пат оваа година специализантите ќе ги добијат ветените средства. Дали со септемвриската плата ќе биде исполнето ветувањето што го давте? Да, морам да потенцирам дека станува збор за две групи на специализанти. Едни кои што влегува през сметката за одредување на буџетот за оваа година. Тоа беа 340 на специализанти, за кои што се обезбедија средства во буџетот на фондот, но и една друга група на специализанти, кои што не беа предвидени со тој буџет, започнува приватна специализација на почетокот на оваа година, заради тоа што медицинскиот факултет распиша нов област за приватни специализации. Не сакавме ниту тие млади доктори колеги да ги оставиме по страна, затоа се обезбедија средства од друго место. И започна истотата. Тие кои што беа влезени во проценката за буџетот веќе ги добиваат средствата, но тие за кои што требаше дополнителна сума на пари се сретнаме со одредени административни пречки, што всушност неколку месеци се завршуваше и за првата група на специализанти и затоа касни исплатата. Има некои административни пречки и помеѓу фондот и на клиниките кои што треба да ги исплатат специализантите и тие се надминуваат и затоа е тоа каснење на некој начин. Но би сакал да потенцирам дека без разлика на каснењето, од моментот кога ќе започне исплатата сега наскоро, специализантите ги добиат сите ветени средства ретроградно од моментот кога тоа го договоривме. Сметаме дека ова одлична стимулативна мерка, ова е мерка која што за прв пат ја воведуваме кај нас, приватните специализанти, до сега кај нас работеа апсолутно бесплатно. И дежура, и работеа преку ден, има клиники на кои што се тоа највредните доктори специализанти и работат без пари. Како сакаме да останам во земјата. Затоа со ова сметаме дека им даваме сериозна важност, дека е добар чекор дел од нив да решат и делот екзистенцијалните проблеми и секако стимулативна мерка, освен подобрувањето на едукацијата, која што ја планираме да останат во нашата земја. Во тек интензивната кампања за престојниот референдум во градовите низ Македонија, па и во Прилеп, може да се забележат билборди бесплатно здравство во Европската Унија. Кои би било интересно и за гледачите, кои ќе бидат придобивките за македонските граѓани, за македонските пациенти со членството на Македонија во Европската Унија? Кои се бенефитите? Тоа најмногу го интересира на крајот на денот обичниот човек. Со тоа што ги приспособуваме законите кон европските, со тоа што ги отвараме вратите и можностите за комуникација со еминентни болници, универзитети, со тоа што ја надградуваме едукацијата на нашите лекари, сето тоа се мерки кои што значено ќе го зголемат квалитетот на здравствената услуга тука кај нас. Со тоа што влегуваме во еден огромен пазар во Европска Унија, очекуваме да се подобри значајно и медицинскиот туризам. На билбордите стои бесплатно здравство, би сакал да објаснам и да потенцирам дека станува збор за услуги кои што се наметнуваат како итни услуги за време на туристички престој, за време на студирање, повреда, некоја итна состојба која што бара некако болничко лекување, за што сега нашите граѓани плаќаат приватно. Тогаш, во тој случај тоа нема да биде така, туку тие услуги ќе може да ги добијат целосно бесплатно. Имаше билборд, се уште има и за вакцините. И сакал да појаснам заради тоа што имаше и грешно толкување и на таа порака, дека сега вакцините не се сигурни, што воопшто не е точно. Ние и сега внесуваме безбедни, европски, дупло проверени вакцини за нашите деца, но и возрастни. И тоа така ќе продолжи. Сакаме да упатиме порака кон граѓаните, дека ги прифаќаме сите модерни, нови придобивки на развојот на медицината и сакаме да ги имплементираме токму во нашите болници, токму за нашите пациенти. Сакаме да укажеме на тоа и тоа беше всушност пораката од билбордот со вакцините. Дека тоа што е инвестиција во вакцина за дете, која што е најдобрата инвестиција која што може да се направи за здравјето на
на поединецот од најмала возраст, па натаму да го доведем во релација со тоа што значи инвестицијата за нашата земја, членството и придобивките во Европска унија, дека тоа најдобра придобивка која што може да имаат, најдобра инвестиција за нашите млади луѓе да ја осетат бенефитите од европските вредности, од тоа што ќе направиме на здраво општество и од тоа што Македонија ќе стане дел од едно големо семејство, тоа е Европската унија. Зборувавте за вакцините и кога сме веќе кајнив, исто така за 2 месеци и 3 ќе дојде и зимата. Сега ако ги интересира посебно по старите и хроничните болни, какви вакцини за грип ќе се набавуваат, дали веќе процедурата отпочната и дали тие ќе бидат безбедни? До сега не се случило да не бидат безбедни. Да, ќе повторам, вакцините се апсолутно безбедни, согласно сите европски критериуми, норми, проверени со сертификати за квалитет, се што треба за да вакцина дојде на нашиот пазар, исто како што треба за секоја европска земја. Ние започнахме веќе постапката во однос на припрема, консултација со комитетот за имунизација, кој што го формиравме сега, скоро по препорака на Светската здравствена организација, комитет кој што има задача да го прати текот на вакцината од моментот на внесување на нашата земја до крајниот корисник. Направивме проценка колкава е таа бројка, за да се опфатат постарите луѓе, тие кои што на се ризична група да се болат од грип и на тоа да се накалемат разни компликации. Секогаш вакцината за грип велиме дека е сезонска, тоа значи дека е таму предпоставениот антиген кој што ќе предизвика на такво заболување, така да ќе биде покриено целокупното население во ризичните групи со соодветна модерна и проверена вакцина. Од почетокот на годинава го најавивте и функционира проектот за бесплатно здравство за децата до 18 годишна возраст, но кои што доаѓаат од семејствата корисници на социјална помош. Неодамна најавивте и нов, со уште поголем опфат, проект бесплатно здравство во 2019 година. Дали македонскиот здравствен систем и буџет може да издржи една такво ветување на таква радикална велика реформа во поглед на услугите на пациентите? Инвестициите кои што ги спланиравме и веќе почнавме да ги спроведуваме во нашиот здравствен систем се должат на нашата политика да значајно се подобри системот на јавно здравство во нашата земја. Обезбедувајќи сума на средства за бесплатно болничко лекување на лица до 18 години, чии што родители се приматели на социјална помош, сакавме да го најавиме следниот чекор, а тоа е комплетно бесплатно болничко лекување за сите наши граѓани. И затоа правиме проценка и во моментот сме во разговори и преговори со Министерството за финансии, станува збор за една сума од отприлика 7 милиони евра, која што ние треба да инвестираме во нашите болници, заради тоа што партиципацијата е дополнителен приход токму на јавно здравствените установи, односно на болниците каде што се спроведува. Така да со тоа ќе исполниме уште едно ветување дека болничкото лекување ќе биде апсолутно бесплатно за сите. Очекуваме да тоа го зголеми пристапот кон болнички услуги, заради тоа што има одредена критична група на пациенти кои што навистина не може ни тој трошок да го поднесат и едноставно не се јавуваат да болничко лекување. Така да продолжуваме со исполнување на ветените работи, чекор по чекор, платата, бесплатното болничко лекување, специализантите и продолжуваме понатаму да инвестираме во јавното здравство. Еден од новите проекти е и проектот за патронажни сервиси и домашно посета. Дали тој функционира? Какви се ефектите и првичните согледувања од него? Тој функционира во обем во кој што е димензиониран многу време наназад, но е сериозно компрометиран на место каде што недостасува медицински кадар. И сакаме да го надоградиме, да додадеме услуги кои што во моментот таа патронажна служба не ги дава, или да воведеме таму каде што воопшто не постои, со услуги кои што може да се спроведат во домашни услови, или пак во амбулантите, во руралните и селски средини, кои што сега за жал се празни заради тоа што кадар нема, заради тоа што заминали и докторот и сестрата, едноставно луѓето се останати со тие места се останати со празни амбуланти, а користејќи европски и светски искуства. Зашто? Заради тоа што на тој начин, носејќи ги здравствените услуги блиску до нивните живеалишта на пациентите и граѓаните или во самите
живеалишта. Давајќи услуги кои што може се дадат во домашни услови, прво значајно се подобрува пристапот кон таа услуга. Понатаму многу се олеснува. Тие граѓани не мора да патуваат до најблиската амбуланта која што е некојаш и со километри одалечена и тоа представува заштеда. Огромна сума на средства заради тоа што една услуга многу повеќе чини да се даде во болничка установа отколку да се даде во домашни услови. Тоа е мултисекторски проект, има поддршка од агенцијата на Обединетите нации. Го работиме заедно со Министерството за труд и социјална политика заради тоа што се медицинските сестри и доктори кои што тоа се уклучени во овој проект, има и социјален работник за психосоцијална поддршка на населението. Ке го имплементираме како пилот во Обштината Кочани, Битола и најверојатно РЕС, и ке го процениме ефектот. Секаде каде што ефектот ке биде добар, а јас сум убеден дека ке биде добар заради тоа што се тоа европски докажани искуства, ние ке го прошириме таму каде што можеме на секој ден из државата. На последната владина седница се прифати програмата за измена на програмата на потреби од специјалистички и субспецијалистички кадар. Каква е потребата и колка е проекцијата, колку кадар недостига и треба да се подржи? Потребата е огромна. Од јануари месец до сега во сите јавни здравствени установи се вработени 2200 луѓе, најмногу доктори и медицински сестри, многу малку административен персонал. Во една болница како Битолската, која што има околу 700 работени, замислите, има потреба од дополнителни 160, што е огромен процент. И сега тие доктори треба да се примат, да се обезбедат средства, но и да се упатат на специализација, за да се усовршуваат, да дадат соодветна здравствена услуга. Затоа направивме една проценка на потребите на секоја јавна здравствена институција, се соочивме со недостаток на ментори. Дали тоа што многу од искусните кадри се веќе заминати, кој во пензија, кој во приватните болници и врз основа на тоа што беше како бројка на располагање, ние ќе ги распишеме државните специализации. Никогаш досега не е распишана толку голема бројка на специализации. 240 државни специализации и 115 субспециализации во одредени области. И тоа што сакам да споменам, а што е во врска со ова, е тоа што ние градиме стратегија за развој на секоја специјалност во нашата држава одамна. Односно, секоја клиника од одредена специјалност во договор со секоја обшта болница и здравствен дом каде што таа специјалност како услуга се дава, имаат оврска да кажат со какав број на кадар сега располагаат, колка е просечната возраст, со каква опрема располагаат во секоја од тие институции, за ние е врз основа на тоа да направиме еден план и програма за развој на секоја специјалност во наредните 5, 10, но и 20 години. Да знаеме колку доктори и сестри треба да се примат, во која насока да се обучуваат, специализација, односно субспециализација, за да не се соочиме понатаму со ваков дефицит на кадри и ризик да одредени делови од нашата земја останат без медицинска услуга токму поради тоа. Една од појавите која што навистина на нош кога ќе дојде такви несакани информации пред се до јавноста е новороденачката смрт. Бевме сведоци изминатите години, меѓутоа последните информации од вас како министер и од Министерството за здравство дека за среќа тоа е веќе има тенденција на намалување. Се должеше на имаше и случаи на лекарски грешки, на одговорност, на несоодветна екипираност и кадровска и стручна и со опрема на одделенијата. Како да се надмине овој проблем? Дел одговоривте на претходните прашања и околу кадарот и опременоста, стратегијата што вели за подобрување на овие состојби? Би рекол дека трендот го заправме. Дефинитивно заради тоа што првичните резултати укажа на тоа дека процентот е значајно намален, а тоа се должи на неколку мерки кои што ги имплементираме. Прво, владата инвестираше во опрема на најкритичните места, гинеколошка акушерската клиника, кај што има најмногу раѓања во тек на годината. Има огромен дефицит на кадри. Неонатолози практично нема во државата, ниту пак има од кај да ги регрутираме. И заради тоа направивме една стратегија и акцијски план, заедно со агенциите на Обединетите нации, заедно со експерти од околните земји, кои што покажа волја и интерес да партиципираат во едукацијата на нашите кадри. Примивме значаен број на медицински сестри на гинеколошката клиника, се примаат и доктори, сега ги се упатат на соодветна специализација по педиатрија, односно неонатологија.
Од 1. октомври на интензивната нега на клиниката за гинекологија, каде што лежат малите бебиња и недоносените, ќе работи врвен експерт од Белград, кој што тука ќе биде присутен, континуирано, заради тоа што сакаме тие искуства, тие современи гайдлайнс и патеки, да ги научат и нашите лекари и медицински сестри, сметаме дека тоа за најкратко време и најефикасно ќе се случи, ако се случува во локални услови. Затоа, тој експерт, шеф на интензивната нега, една позната и голема клиника Тиршова за детски болести во Белград, од 1. октомври ќе работи на нашата гинеколошка клиника. Сметаме и тоа ќе придонесе значено и не за уште во следниот период кој што престои, за релативно кратко време, дополнително ќе го намалиме процентот на смртност. Заради тоа што разговаравме со експертите, треба да се воведат и нови методи, зашто треба и дополнителна опрема, но и да се искористи таа што ја купивме во моментов, не се користи доволно. Веднаш ќе ги ставиме во употреба сите тие апарати, се што треба дополнително ќе докупиме. Ние сакаме да го тој сегмент од нашето здравство донесе многу блиску до европските стандарди. Тоа е единственото нешто кое што значено одскокнуваме во однос на европските и земите во регионот. Какво е состојбата на возилиштата надвор од клиниката на Скопје? Се направи проценка заедно со експертите кои што дојдоа од странство, поддржани од Агенцијата за популација на Обединетите нации, врвни експерти. И наодите се различни. Негде се условите како што не треба, негде недостасува опрема, негде недостасува кадар. Затоа, врз основа на тие проценки, раѓање ќе се вршат само таму каде што се исполните сите услови. Затоа и овде во Прилипската болница, каде што има доволен број на кадри, ние сега ќе инвестираме во реновирање на оделението. Значи, ќе разгледуваме сите аспекти и врз основа на таа проценка правиме инвестиција таму каде што треба. Кога македонските граѓани ќе добијат еден здравствен систем кој што ќе биде од полза крајно и на здравствените работници, на сите здравствени работници кои што работат во него, дата база на податоци за историја на лекување и здравствена состојба за секој еден пациент. Тоа е еден од електронски здравствен систем. Тоа е еден од деловите кои што би рекол најмногу недостасува, а тоа е да сите јавно здравствени институции се интегрирани во еден електронски систем кој што освен податоците за пациенти, кој што ќе може да се види кој во која установа се лекува, од која болест, каква терапија користи, ќе бидат вмрежени и јавноздравствените институции од аспект на нивното материјално, финансиско работење, материјали со кои што располагаат. Тоа што сега не се вмрежени институциите, значи дека во една болница може некој материјал, опрема или лек да недостасува и за тоа да се прават постапки за набавка, додека во некоја друга јавноздравствена институција едноставно не знаат што прават со вишокот, токму тој лек. И тоа е нешто кое што заедно го работиме со Фондот за здравствено осигурување. Ке се надградува моделот на модулот на мој термин, но ке се имплементираат и нови решенија кои што ке ги интегрираат сите јавно здравствени установи. Со тоа ке се рационализира работата, со тоа ке се олесни работата, со тоа ке се креираат заштеди. Профункционира и регистерот на посебно заболени деца од ретки болести, секако бенефит пред се за родителите, меѓутоа и за сите инволвирани здравствени работници, се со една единствена цел секој еден лекар и родителите пред се и децата да имаат можност и достапност за лекување не само во земјата, а онаму кај што има можност, меѓутоа и за надвор од Република Македонија. На ретките болести се еден сегмент кој што посветивме значено внимание. Уште минатата година ги започнахме разговорите и преговорите со сите здруженија на ретки болести. Се соочуваа со бројни проблеми и ние инвестиравме дополнително многу. За прв пат воведуваме три нови лека во програмата за ретки болести. Ке стигне и лекот Спинраза за дечињата со мускулна атрофија и сето тоа за прв пат.
во нашата земја. Дополнително, сите здруженија се официјално ставени во работата на Комисијата за ретки болести. Значи, тие можат по потреба активно да учествуваат, за да слушнат какви се плановите, за да слушнат што се можностите, кои нови лекови се на располагање на светскиот пазар, што ние од тоа можеме да донесеме, нешто олеснуваме и во секојдневното функционирање со болестите кои што се веќе во регистарот, за кои што има лекови. Например, од следниот месец, пациентите кои што имаат цистична фиброза, наместо да доаѓаат во болниците, лековите ќе може да ги земат во инсулинските центри близко нив. Значи, ќе им бидат на располагање на секаде на издржавата. Полесна достапност. Апсолутно зголемување на достапноста и кон лекот. Не мора да доаѓаат во Скопје, не мора да доаѓаат во соодветната клиника. Во однос на вашето прашање за регистарот, тоа беше едно од забелешките која што кон секторот здравство беше во напредокот во нашите преговори, регистар за ретки болести и регистар за онколошки пациенти. Регистарот за ретки болести, како што рековте, веќе профункционира, значено ќе се олесни проценката колку имаме лекови, каде се наоѓа лекот, како треба да се повлече. Значено ќе се олесни не само за пациентите, туку и за медицинскиот персонал кој што работи со ретки болести. И затоа што имавме забелешки за регистар за онколошки пациенти, повикавме помош од Меѓународната агенција за атомска енергија од Виена. Експертот пристигна минатата недела, започна разговори со сите институции кои што третираат онколошки пациенти, за ние да можеме врз основа на податоците, анализата која што ќе се направи, да направиме регистар и на малигни заболувања. Не само по болниците, туку и ширум популацијата. Денеска престојувате во посета на Прилепската болница, разговаравте со менеджментот, со лекарите во повеќето одделенија, каква состојба затекнавте? Набрегол огромен дел од одделенијата се во добра инфраструктурна состојба, освен некој кај што сега ќе инвестираме. Тука работат врвни професионалци, со години познати и етаблирани во своите струки, препознаени од населението, од пациентите. Има соодветен број на интервенции, на операции. Врз основа на потребите, врз основа на разговорите, ќе инвестираме дополнително каде што треба во опрема за воведување на некои нови. Ето и зашто веќе разговаравме и со колегите, и со директорот на болницата. Ќе ја поддржиме Прилепската болница да се развива и да биде регионален центар за тие дејности и специјалности за кои што има доволен број на експерти, таму каде што нема, ќе го надополниме бројот и врз основа на тоа ќе инвестираме во соодветна опрема. Ќе инвестираме и во инфраструктура, во гинеколошкото оделение, разговаравме и за тоа да оваа зграда стане енергетски ефикасна, да се замени фасадата, но и прозорите, зашто сега ќе изработиме соодветен проект. И овде, како и впрочем и во сите здравствени установи, е хроничен проблем со недостиг. Како на лекари, барем 15-20, недостигаат и медицински персонал, барем уште 50. И на колку менеджментот на болницата може да очекува со еве овие што ги најавивте вработувања, да се санира, не може во цело да се реши одеднаш, меѓутоа делумно барем да се санира овој проблем. Хроничен проблем со недостиг на лекари и медицински персонал. Тоа е првиот чекор во започнување на реформите во здравствениот систем. Не може ние да го реформираме системот, а недостасуваат луѓе на секаде. Прво мора да се екипираме, па потоа да испланираме кој во насока на која струка, ќе оди врз основа на тоа да направиме нашата стратегија. Огромен број на луѓе веќе се примија во јавно-здравствениот сектор на секаде низ државата, секаде кај што дозволуваат финансиите, ќе примеме и дополнителен број на луѓе, најмногу доктори и медицински сестри, а врз основа на потребите на населението, бројот на пациенти и искористеността на креветите. Како Прилепската болница, така и сите други болници и здравствени домови во државата ги поддржуваме во таа насока. Имаме одлична соработка со Министерството за финансии и за обезбедување на тие средства, заради тоа што е тоа нешто што мора да се направи, заради тоа што без тоа сериозно може да биде компрометирано давањето на здравствени услуги низ држава.
За крај од овој разговор, од оваа емисија, која би била вашата порака до граѓаните, оно што не успеавме да го опфатиме, би било значајно како за граѓаните, посебно од во поглед на пациентски интерес, да го наречам така. Ќе продолжиме значајно да инвестираме во нашето здравство. Почнавме со инвестиции кои што по обем не се случиле никогаш сега во овие 27 години. Во луѓе, во опрема, во инвестиции, во инфраструктура, врз основа на реалните потреби, врз основа на можностите. Патот кој што ни престои, тој е приближување кон Европската унија. Може да значи само подобро здравство, подобро платени лекари и медицински сестри, повеќе можности за развој на различни модели, на приватни и јавни партнерства, на медицински туризам, нешто што функционира на сегаден светот. Нашите доктори, нашите сестри, сите вработени во јавно здравствениот сектор го заслужуваат тоа. Има посветени професионалци кои што добро се работат работата. Ке направиме се да ова здравство го направиме европско. Благодарам за гостувањето во емисијата. Вам почитувани гледачи за унијето со кое што не следавте и покарани натаму да ја следите програмата на канал Визија.